Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите какао торта. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи. За пандишпан, четири јајца, 80 грама шеќер, две лажици сок од портокал, една лажица рендана кора од портокал, 100 грама чоколада за готвење, 60 грама мелени бадеми, 30 грама остро брашно. За фил, 350 милилитри млеко, три лажици какао, една кесичка прашок за шлак крем, 20 милилитри ликер амарето, за украсување, две кесички прашок за шлак, 250 милилитри млеко, една лажица какао. Потребното време за подготовка на овој десерт е седумдесетина минути. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Ја кршиме чоколадата на парчиња и ја ставаме да се топи на пареа. Јајцата ги кршиме и ги делиме жолчките од белките. Белките ги ставаме во сад за матење, а жолчките во сад настрана. Потоа ги матиме белките со миксер. Го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, ги додаваме и жолчките. Откако смесата ќе се соедини, го исклучуваме миксерот. Садот со растопената чоколада го тргаме од огњот. Во садот за матење ги додаваме мелените бадеми, брашното, сокот и ренданата кора од портокал. Потоа ја додаваме изладената растопена чоколада. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Тркалезниот калап за печење го обложуваме со хартија. Го истураме тестото за пандишпан во калапот. Калапот го ставаме во рерна. Печеме дваесетина минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во сад за матење ги ставаме млекото, ликерот, какаото и прашокот за шлаг крем. Матиме со миксер додека кремот ја добие потребната цврстина. Калапот со испечениот пандишпан го вадиме од рерна. Го вадиме пандишпанот од калапот и ја отстрануваме хартијата. Го ставаме пандишпанот на чинија за торта и го премачкуваме со филот. Почнуваме со подготовка на шлагот. Во длабок сад ги ставаме млекото и прашокот за шлаг. Матиме со миксер додека шлагот ја добие потребната цврстина. Потоа го полниме шлагот во готварски шприц. Со шприцот со шлаг го прекриваме страничниот дел на тортата. Потоа со шлаг ја украсуваме горната површина. Кората на портокалот ја засекуваме со алатка. Лентите од кора од портокал ги нанесуваме врз шлагот на средината на тортата. Портокалот го сечкаме на полукругови. Со полукругови портокал свиткани во форма на осумки ја завршуваме декорацијата на какао тортата. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 70-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!